Тоа е првичната хуманитарна помош која ја организираме од собствените резерви на Црвениот крст. Се надеваме дека наредните денови, нели со преку мобилизација и со работа со останати партнери и контрибутори ќе можеме да бидеме сведоци уште на вакви пратки за помош. Во наредните денови очекуваме сето тоа, по моје мислење и проценка, да оди нагоре и да бидеме оптимисти дека многу наскоро ќе можеме да соопштиме дека како Црвен крст со голема помош и соработка на населението, на граѓаните на оваа држава и на фирмите контрибутори ќе стигнеме до 1 милион евра помош, која веднаш ќе биде испратена дел, најголем дел во турската полумесечина и дел од парите кои се и дозначени, нели, преку платите на сириската полумесечина. Увалден па моќна солидарност и признателност и стак искажана во овие тешки денови ќе биде секогаш ке турскиот народ со благодарност ке се сеќава на оваа солидарност и признателност. Тоа што се бара на терен се шатори, кевиња, вреќи за спиење, ламби и се друго што помага во делот на организирање на животот во такви услови. Во однос на останатите потребштини, значи потребна е храна секако, потребна е облека, но сето тоа да биде ново, сето тоа да биде декларирано и сето тоа да може да биде транспортирано, доставено на време и да биде сето тоа да биде сигурно и безбедно.